Лаура Непара за присъствата. Днешната пресконференция ще води професорът Юван Стоянски, съветник по общини науки. Обично нямаме навика ден за ден да държувам пресконференции, но бидейки вчера беше 1 април, денът на глупостите, кои помогат да поменя ги изнатре се. Имаме много теми, на кои можем да зборуваме. За почеток, аз би сакал само 2-3 реченици во област на линната реакция за спорта. Би сакал да ме говорят за спорта от ДПМНЕ, кои са критериумите, върз кои локалната самоуправа решава да финансира, да поддържува един спортски клуб во градот. Дали секретарът Спасевски, кој нема нито минута стаж во спортот, одлучува охријани, односно охри дали има таленти во одредена спортска дисциплина, па според тоа се вложува во одреден спорт. Сакам да дадам збор на професорот Јован, па потоа поеде ќе спаше. Значи, нашата денешна реакција е по повод вчерашната 22-ра одржена седница на Советот на Обштината Охрид, на која бе донесени неколку одлуки, за кои што принципиелно сметаме дека доста негативно ќе се одразат врз понатамошното работење како на локалната самоуправа, така на јавните комунални предпријатија, а и воопшто врз животот и работењето на граѓаните на Охрид. Одлуките за кои што денешната пресконференција ја организираме се претежно одлуките кои што беа поврзани со давањето согласност за одлуката за усвојување на физибилити студија за јавно-приватно партнерство за изградба на затворен зелен пазар. Втората беше одлука која што значеше донесување на правилник за субвенционирање на начинот и видот на туристичката такса за вршителите на угостителска дејност од мал обем. И третата една симптоматична одлука во која што дел од комуналните предпријатија донесува нови ценовници после една година владеење, а уочи овие избори кои што ни следат и парламентарни и се разбира преседателски. Во однос на првата одлука, поврзана со изградбата на затворен зелен пазар, реагираме на прифаќањето на предложената и поднесената физибилити студија, изработена од страна на ангажираната консултантска куќа, која што физибилити студија ја оценуваме како крајно непрофесионална изработена студија, и ние баравме од Советот таа студија да ја повлече и да ја врати на доработка. Значи, напоменуваме дека не сме против отпочнување на постапката за изградба на затворен зелен пазар, и тоа особено по пат на моделот на јавно-приватно партнерство, затоа што тоа беше идеја која што беше промовирана уште во владењето на претходниот градоначалник, господинот Александар Петрски. Меѓутоа, со ваков изграден модел, кој што беше предложен во студијата, никако не можеме да се сложиме од три принципијални причини кои што тука ќе ги споменеме, а ќе дадем и одредени економски параметри за кои што сметаме дека граѓаните би требало да реагираат, зошто на таков начин се врши едноставно неекономско и недоматинско работење со Обштината Охрид. Прво, во студијата која што беше презентирана, имавме предложена само една опција за инвестирање, што е сосема неприфатливо во инвестиционното планирање, заради тоа што секогаш во една студија треба да се наведат 2, 3 или повеќе солуции или варианти како би можело да се оствари она идеја која што сме ја започнали. Напоменуваме дека, значи, како што се нарекува Законот за концесии и јавно-приватно партнерство, се предложени 4 модели за инвестирање на ваков начин, а во студијата беше даден само еден модел од страна на изработувачот на програмата, што сосема е неприфатливо, затоа што изготвувачот на физибилити студијата, значи на таа програма, не смее да се меша во донесувањето на одлука која варијанта ќе биде избрана. Оно што е најбитно и најзначајно, и што владењето на сегашната локална власт го прави едноставно кажано лош доматин, се економските параметри кои што беа содржени во физибилити студијата, а тука ќе се сврнеме само на неколку. Прво, инвестицијата вкупна е отприлика околу 7 милиони и 100 евра, а се предвидени само 5 нови вработувања, што апсолутно значи дека немаме никаков ни обштествен корист, а воопшто ни корист ни за приватниот партнер, а ни за јавното предпријатие кое што досега раководи. Второ, што е особено битно во проектираниот биланс на успех во студијата која што ни беше презентирана, е предвидено дека комуналното предпријатие Градски пазар ќе работи со загуба во наредните 10 години, значи тоа беа бројки и проекции содржани во студијата,
И тук се поставило съвсем логично прашањето, зошто да влеземе во една ваква инвестиција и да претвориме едно јавно комунално предпријатие кое што досега работеше со позитивни финансиски резултати, а и во моментов работи со позитивни финансиски резултати, за во наредните 10 години да работи со негативни финансиски резултати. Оно што е најбитно и што сакаме да го истакнеме во овој момент е тоа што Обштината Охрид учествува со вкупна инвестиција од околу 3 милиони и 200 илјади евра, кои што се содржани на два типа, а тоа се давањето на земјиштето, кое што е проценето на околу 1 милион евра, и откажувањето од надоместоците за изградба на затворениот пазар, значи оние популярни комунали, кои што се во износ од 2 милиони и нешто евра. Во таква ситуација во која што им, значи, јавно, односно, Обштината Охрид и јавното комунално предпријатие ќе учествува со 45% во вкупната инвестиција, а приватниот партнер учествува со 3 милиони и 900 илјади евра, значи околу 55% од инвестицијата, распределбата на вкупниот планиран имот кој што би требало да се изгради на приземје и два спрата и подземната гаража во вкупен износ од 6799 метри квадратни, процентот на распределба на имотот е 20:80 за приватниот партнер. Значи, проста е математиката кога во ситуација имаме 45% учество на локалната самоуправа, имаме само 20% од имотот кој што ќе биде изграден во оваа ситуација. На се тоа ние реагираме на вчерашната седница, меѓутоа за жал не добивме повратна позитивна информација, баравме само да се доработи студијата, но за жал тоа не го добивме како одговор. Исто така во студијата оно што е особено важно да се истакне е тоа што немаме во техничката анализа, не е разработена анализата на еколошката компонента, односно како оваа планирана инвестиција ќе се одрази врз животната средина, особено загадувањето на воздухот, загадувањето на почвата, загадувањето на водата, геолошките пореметувања и така натака. Се се тоа компоненти кои што се ставаат во една студија, ваква студија, feasibility студија, за да се покаже оправданоста од оваа инвестиција која што е започната. Оваква ситуација, просто се прашуваме, дали е потребно така ефтино да се откажеме од она земјиште кое што е собственост на Обштината Охрид, значи го добивме како собственост на Обштината Охрид, во корист на приватниот партнер, кој што ќе биде партнер во овој проект, а секако на штета на обществениот имот со кој што располагаме и на штета на граѓаните на Обштината Охрид. Понатака прашањето е дали прифаќањето на овој инвестициски проект е само фаворизирање на одредени потенцијални приватни инвеститори, кои што се блиски до локалната власт, и секако едно битно прашање е, едноставно кажено, дали е ова уште еден обид на локалната власт на сосема незаконски начин и сосема недомаќински начин да приграби за себе одреден имот, кој што е со години, со генерации стваран во Обштината Охрид и со години луѓето живееле и им припадел тој имот на граѓаните на Обштината Охрид. И уште едно прашање, со тоа би ја завршил мојата презентација, е лицемерието на локалната самоуправа во поглед и на ценовниците кои што беа донесени, како што рековме во очи изборите, е донесувањето на правилникот за субвенционирање на приватните станоиздавачи, популярно да го наречам така, кој што правилник е во ингеренција на градоначалникот, а сепак не беше наметнат нас како Совет на Обштина Охрид да го донесиме. И затоа го сметаме дека ваквиот правилник е сосема незаконски, нестатутарен и неделовничка одлука, значи го прекршува деловникот на работењето на Советот на Обштина Охрид. И на крајот само ќе го споменам и она сосема нелогичко повлекување на одлуката за отпочнување на јавно-приватно партнерство за партнерците, едноставно кажено, значи за воспоставување на тој модел за електронска наплата на паркинг местата, со едно сосема нелогично образложение од страна на секретарот дека заради технички проблем на консултантите, значи на нивното возило, не можеле да допатуваат во Охрид, а според неофицијални информации луѓето се видени во Охрид, биле во Охрид,
Така да и тоа е прашањето кое што го поставуваме, зошто е таа одлука баш во овој крицијален момент е повлечена од страна на предлагачите. И благодарам. Рековте дека се сумневате дека локалната власт сака да зграби имот. Се прашуваме. Значи, а да зграби прашуваме. Имот локалната, од кого имот да зграби? Не локалната, туку приватниот партнер. Да го зграби локалната имот. Соучествува на таков начин со приватниот партнер, заради јоне процент кој што го кажавме, 20 спрема 80. Целокупниот паркинг, подземен паркинг, простор е негов и 4760 кусур квадрати се негови. По една проста математика, ако тој инвестира 3 милиони и 900, а само по 1000 евра да го цениме земиштето и овај просторот, ќе испадне дека тој наредниот ден по завршувањето на инвестицијата е веќе во добивка. Него не му треба располагање во наредниот временски период и тоа е прашањето зошто, кога имаме ваков опортунитетен трошок од страна на општината, да влегуваме во вакво јавно-приватно партнерство.